Институтот за јавно здравје бележи раст на бројот на новоинфицирани граѓани со ковид-19. Последните две седмици бројката е зголемена речиси двојно. Според податоците што ги објавува Министерството за здравство, на 30 јуни бројот на новооткриени случаи бил 167, додека денешниот извештај за последните 24 часа покажува дека се регистрирани 293 нови случаи. Од нив најмногу има во Скопје, 157, Куманово и Битола по 19, Охрид 18, Тетово и Велес по 15, Штип 11. Во останатите градови има под 10 нови случаи. Во Струмица, изминатите 24 часа, има шест нови. Од вкупниот број на позитивни регистрирани, 81 се реинфекции. Регистрирани се и 102 оздравени пациенти, а во текот на изминатото деноноќие не е пријавено ниту едно починато лице.